Сакам да изгледам како Анџелина Џоли. Оди на пластична операција. Надвор од Македонија, 7000 евра. Мораш да го сакаш тоа што го работиш, тоа е главниот мотиватор за да се разбудиш наутро. Не се слушаат себе, ги слушаат мама, тато, прва братучетка, дечко и све остало на куп. Сакам нови чудни пластични материјали, нешто веројатно неочекувано од мене, ама костимограф сум по струка и професија, така да сакам се нешто што не е секојдневно. Мене не ме поти неопрен, мене ми е предизвик да работам со тоа. Со цела естрада од А до Ш, сега веќе со никој. Ако работиш, да, ако седиш дома и ако чекаш мама и тато да те хранат, не. Самоувереност, свесност за себе постоење и мора да се сакаш себе си. Не постои таква, не, сите грешиме. Да не идеализираме за џабе, да се разбереме, сите сме од крв и месо. Мојот живот во црни вреќи за ѓубре. Се селам од кога знам во вреќи за ѓубре. Да, девет ги имам. Разговараме, дискутираме за животот. Тешко е, не е лесно. Слушај се себе си интуитивно пред се прво. Никогаш нема да погрешиш. Нема број, има површини. Немам омилена, секоја си има своја приказна и зошто е таму каде што е. Шансата да си докажеш на себе дека можеш да бидеш млад. Мора вие да го сакате тоа. Не вашиот партнер, не вашата околина, не општеството, не Инстаграм фраерките, не, вие треба навистина да го сакате тоа. Ако не го сакате, немојте со сила. Во моментов против, на 50 години ми кој ќе ме фркнат тоа, хормоните, можно цела да се извитоперам, не можам да ви ветам, тоа е процес на промена. Во принцип, сакам природни работи, меѓутоа ништо не е лошо ако искоригира човек тоа што не му се допаѓа кај себе. Нозете. Знам дека еднаш имав една многу немил настан, цело колено ми се отвори, ќе се истепав со пластичарот, ќе му мора да ми ги сошиеш како што треба, само тоа го сакам на себе. Никако, ве молам, ниту пак сите жени се исти. Сите сме различни, сите имаме различен идентитет и различно размислуваме. Кога ќе го сватите тоа, сите ќе бидеме многу среќни. Последната, ајде, скокнав со параглајдер, така некако ќе му дојде. Сега ќе одам на банџи. Да верувам слепо, без да размислам. Сепак, пак ќе кажам, мора да си верува човек на интуиција. Суши. Anytime, any place. Двете.